Nossa, mano, visto na Nene fala nisso tudo, eu te taco uma energia a seduna, se eu obligo a Gabi e Tuxa. Vedno što me spremljaju da počnemo za razgovor, obično periodov koji što izmjena, povek je to od nas, nemahme može bi možnost da se družime, međutoha ti je aktivni vea postojano na socijalnite mreži, tako da isto kako da se družime. Po svakom srećno, dobro dojde vo našata emisija, postojano ništo odbrojujete, postojano ništo imate kako predizvik dadan i rekov, hajde da go spodilime zajedno so našite gledači. Дури тоа се одбројуваше пред известно време, рече 101 ден, толку и толку минути и толку и толку часа. Толку е тоа јако во тебе што ти минутите ги делиш за одењето во Лас Вегас? Најпрво благодариме на поканата, поздрав до сите ваши гледачи. Навистина ова е едно многу, многу престижно такмичење. Целиот свој живот ова што го работиме 24-25 години, ова е круна на сето тоа што го работиме. Самото присуство на тоа такмичење е престиж за секој еден спортист, сонува за тоа. Тоа е спектакл кој што трае 10 дена во Лас Вегас. Навистина, чувството е многу силно, емоциите се многу силни, припремите ни се повеќе од година дена, и тоа интензивни, строги диети, вежбаме по два пати во ден. Така да едва и чекаме да стапнеме на тоа тло и да видиме како се тоа изгледа тоа во живо. Доста да сме гледале на интернет, на Имате некој персонален тренер или ментор кој што се грижи за вас? Па да, Паве Подучов? Драган Паунович е човекот кој што е задолжен за нашите припреми. Тој е србино, долги години веќе живее во Америка, спрема професионалци, човекот со него имаме веќе 3-годишна соработка, доволно ги познава нашите тела, знае точно што работиме, јас сум презадоволен од неговата соработка, доста научив од него, нов начин на припреми, така да мислам дека ќе биде една плодна година ова за нас. Се надевам. Габи, нешто убаво се случува. Ти зрачиш целата. Во Благодарам. очекувањето, во предизвиците што ги имавте, се полниш себе си, ама ги полниш и сите луѓе околу себе. Ова е вистина еден голем предизвик. Си возбудена, си во нетрпение, во очекување. Можеби, знаеш како се се случува некако онака како што треба. Бидејќи туша вели, мојот најголем сон беше Лас Вегас. Еве сега сте на еден чекор до остварување на сонот. Така, јас на самите почетоци што кога почнав како ајде да пробам, или да видам како ќе биде се до тоа, меѓутоа како со самото мое превонатпреварување и со самите успеси кога почна да се редат, нормално, значи, секој предизвик ми беше со воодушевување, значи го дочекував секој нареден натпрев. Меѓутоа, самото ова Лас Вегас и самиот поен мистер Олимпи Аматер си има свое значење и посебно место. И така да искрено се радувам и мирахме што до сега упорно и со самото тоа со вижбање, значи полека полека одиме да. Реков на чекар, ама некако брзо се одбројува деновите 100, па 90, многу брзо некако ќе дојде и со нетрпение на вистина очекувам веднаш да ми ги пратите сликите и да речете еве на пиедесталот сме. Имаш такво чувство? Кога спомнавме за соништа, сите сонуваме за нешто, сите мечтаеме кон нешто. Ова навистина беа соништа од кога почнував да се занимавам со бодибилдинг, со фитнес. Се сеќавам дека тогаш Кевин Леврон го лепев на постери и ми беше идол и секојдневно го гледав пред да одам на тренинг после. Па дојде ден заедно со него да сме големи пријатели, да сум сега негов бренд амбасадор, Тој да беше тука? соработуваме, да, го носевме во Македонија, значи еден од петте најуспешни билдери во историјата на бодибилдингот, сега ни е наш драг пријател. Исто мистер Ама ти Олимпија си беше заштитно со, лице, да, така? негов бренд амбасадор Браво. на светско ниво. И овие соништа околу мистер Олимпија, навистина беа соништа. Кога ги гледавме тие, тоа е нешто, мислиш дека е невозможно, но со многу работа, со многу труд, сите соништа се остворуваат, но што кажав, треба да работиме на соништа, не само да сонуваме. Вие очигледно дека работите на собственото тело, како еден архитект кој што го создава своето ремек-дело, вие двајцата сте архитекти на своето ремек-дело, на своето тело, но ме радува уште повеќе што работите и на својот дух, на психологијата на спортистите. Ја побарам овде да погледнеме дел од инсертите. Малку подоцна ќе зборувам за таа тема, ќе зборувам за нешто кога се слушнавме вчера, а нека уживаат нашите гледачи во архитектурата на мускулите. Подоцна ќе зборуваме за се, не можеме се одеднаш. Го прашав Туше што прави, еве пријател се јавува на ручек и реков, што имате за ручек? Едно те исто секој ден. Но тоа едно те исто ги прави мускулите и мускулната маса. Ми беше зборот, ако некој човек си помисли да се стави на режим на исхрана и под
7 дена се рече се откажувам, оти доста ми е само од печен зеленчук. Целиот живот вие го градите своето тело и никогаш не се откажувате. Знаете како сега со овие диетите кои почнавме, тоа што знае да кажам, или јас 25 години го издржувам ова и можам, и нема не можам, така да можат сите да одвојат баре малку за своето тело и за своето здравје, да бидат некојаш под некој режим, за да направат некој резултат на самите себе. Тоа еве го резултатот на самите себе. Ти го градиш ова со години, Габи е еден редок феномен кој што на почетокот ти беше можеби голема подршка од подготвувањето на храната и нели партнер кој што те поддржува во се, но многу брзо стаса до резултатите. Да, ќе се навртам. Ама има персонален тренер, па идеше лесно. Ќе се навртам и на Габи кога спомнавме за нашето тело. Има ли нешто поубаво и поголема инвестиција отколку да инвестираме во самите себе? Ова е наше тело, наш храм, наша душа, ова е единствено место кое што мораме да живееме. Мораме, значи, не можеме све да промениме, но ова не може да промениме. И зошто кога веќе имаме дар од Господ да живееме овде, да бидеме овде присутни, да не внимаваме на себе, да не уживаме во своето тело едноставно. Зошто да дозволиме да се стравиме од своето тело? И зошто да дозволиме нашите деца да гледат нешто што не треба да го гледат во нас? Ние сме тие што треба да бидеме идоли. Ние и веќе како едни врвни спортисти треба да бидеме идоли не само на нашите деца, на децата на улица, овде кога излегуваме на медиумите, сегде значи. Ние тоа го работиме константно со години и години и секој изговор сега кога почнавме со дете, кога ќе ми каже дека му е тешко после 3, 4, 5 дена, мене ми е тоа абсурд, или кога ми спомнува, ми изборе, баш денес имав случај кога ми опишува колку сака да јаде чевапче со кајмак. Мене тоа ми е неубаво да го слушам едноставно за моите уши, бидејќи да внесуваш нешто толку нездраво, да уживаш во него, да си задоволуваш некои своји страсти, да, а да внесуваш толку нездраво во нешто и тоа со толку сласт и страст, да го укажуваш, за мене абсурд. При толку здрави намерници, прекрасна земја, овошје, зеленчук, навистина прекрасно овошје и све, ние да се храниме нездраво е за мене абсурд. Не мора сите да биеме билдери, не мора сите да биеме врвни спортисти, но да издвоиме време за едни здрави навики да имаме, секој можеме, нема изговор. Бидејќи секој сезона, еве вака да речам, излегувате со нешто ново кое што го привлекува вниманието на сите оние кои што ве сакаат, а и сите кои што се ваши следбеници, фанови. Мене ми привлече внимание вашата нова книга Деток, за која што ме прашува и еве пријатели, роднини кои што живеат во Шведска, во Канада, во Британија, што се одржи таа. И ми е навистина многу мирак, бидејќи разговаравме околу оваа тема, ама да ја споделиме во приказната. Не е тоа само работа, еве, ќе ја направиме книгата, па ќе ја подареме или ќе ја продадеме. Не, тоа е еден долготраен процес на проучување како храната делува на нашиот организам, дали таа може да делува на некои состојби на телото и да го донесеме телото во една убава здравствена состојба, и во соработка со еден стручен тим во Швајцарија. Значи, тоа не е нешто што се случи преку ноќ. Баш така убаво се тоа го кажа. Не е ова нешто што се случи преку ноќ. Бев на обука специјално во Швајцарија на оваа тематика. Бев долго време присутен таму, работевме заедно со институтот. Се вративме овде околу 2 години, работевме со наши пријатели, клиенти, да дојдеме до она што мислиме дека сега е време дека можеме овој продукт да го понудиме. И овој продукт, ја слободно можам и билборди да рекламирам и све да направам само за допре до повеќе луѓе, знам дека тој вреде, знам дека кој е ефектот на него. Значи, со 28 дена, со 28 дена, правиме таква детоксикација, такво чистење на организмот. Значи, намалуваме 7 до 10 килограми, но килограмите не се ни толку битни, колку што е здравствениот бенефит од целата оваа диета битна. Ја на сите му кажува, и после 28 дена животот не завршува, не треба да продолжиме понатаму, значи, ако сме ослабнале 7-10 килограми, ако сакаме повеќе, значи можеме втор, трет циклус. После третиот циклус од оваа диета, ако повториме 3 пати по 28 дена, нашето ДНК го менјаваме. Значи, ние сосема ДНК друго имаме веќе. Сосема може да имаме на нормално тело, како сите други, да не ја вратиме никогаш килаа што сме имале. Исто така инсулин, што е диабетис 2, делумно 90% го решува повеќе да не треба да пиеме таблети и ред други работи, тук само да се придржаваме кон исхраната. Премногу здрава диета, премногу резултати има и нема поубаво нешто наутро кога ќе се разбудам, кога ќе видам 4-5 пораки од неделен извештај што обично ми праќаат на неделно ниво како имаме резултати, кога луѓето прават тотална трансформација и тие се среќни луѓе. Кога се тие среќни, ние сме среќни, бидејќи навистина ова е благородна работа.
имам клиент кој што ослабна сега 37 кила со трет месец веќе ја правиме диета. Значи го гледаме во теретаната човекот е пресречен, значи сосема друг човек е. И планираме до нова година да намалиме уште 30 килограми, тој ќе биде сосема. Ако ги соберете колку тони ќе намалите, да, Габи? Тој ќе биде сосема друг човек. Почна си заеднички во овој проект околу испитувањето, околу искуството на клиентите кои заеднички, што се. Меѓутоа повеќе тој се задолжен затоа што ја. Не ме интересира како реагираат жените, бидејќи тие понекогаш сакаат брзи резултати да се случи нешто за 10-15 дена, меѓутоа, еве како жена со жена ги споделуваат искуствата со тебе. Така, нормално. Сега некој ако 38-40 години водил нели нездрав живот, се хранил нездраво и малку е тешко да се одвикне од некои здрави навики да почне нели да ги применува. Меѓутоа, со самото тоа, пошто имам доста пријателки што веќе ја применили диетата или ја применуваат, од самиот резултат и од самите ефекти на диетата се презадоволни. Можеме овде да одиме со еден друг клип, односно вториот блок на инсерите кој што го подготвивме. Чисто само за илустрација како треба да изгледа едно убаво тело. Не мора, како што рече тоа, сите да бидеме на сцена, да бидеме надпреварувачи за боди или фитнес. Ама треба малку да се свртиме кон самите себе си. Зошто, ако е тоа толку лесно во оваа земја да се направи? Тоа е толку лесно, толку едноставно, само треба да водиме повеќе грижа за нас. За нас и за нашите најмили што се околу нас. Да, филмот, книгата беа еден проект. Мислев дека тука ќе направиш некоја пауза, воопшто не направи пауза. Уште повеќе те инспирира еве овие нови проекти кои што ги правиш. Има случај на средба со едни дечки од Хе груп. Тие се млади дечки кои што сега почнуваат со проекти, она да работат на интернет маркетинг. И кога заедно седнавме, тие гледа во мене и ми кажуваат: од тебе сакаме да направиме еден персонален бренд. Мене не им беше јасно што е тоа персонален бренд. Еден бидејќи спортист немаме се уште со персонален бренд кај нас и во Европа. И кога ми ја споја цела приказна она, Fitbis академијата што имаме, гладиатор джим, книги што имаме издадено, сето она што го имаме правено 21 година, 23-4 години го спакува во zafirovtoshe.com, кога ќе влезеш внатре имаш све. И заедно со нив дојдеме до ова да можеме да ги работиме и диетите, тие сето тоа го спакува, сето ова маркетинг, билборд и све, значи дизајнот нив и многу ми помагаат во цела ова приказна ова што можам, што го работев со години и години да можеме да го пренесиме како што треба. Бидејќи навистина овој ни е проект кој што мислам за 2-3 години дека ќе стигнеме на светско ниво, целиот свет ќе слушне за нас, бидејќи навистина правиме една голема фитнес револуција. Веќе како кажавме, станавме бренд амбасадор на Кеми Леврон. Вчера подпишавме меморандум за соработка со Славијански факултет во одсек психологија. Тука сакам да кажам само да запреш малку, бидејќи сакам Габи да ја вклучам. Пукаат сите кошули на мускулите на тоа, често наоѓаш кошула за него или како, по нарачка или како да ти е кошули? Имам зет Полјак, кој што работи во Шведска, исто така е инструктор и персонален тренер, и знам дека му е најтешко да најде кошула. После кошулата ќе ја најдем, ама после тешко е со обликувањето, се влечиме. Не, се наоѓа. Има или продавница кај што може, и одредени места кај што се фасадиме. Не носам големи бројки, а сите мислат, сите нешто, кога ми купуват поклон, ми купуват 5X, 6X. Ја носам XXL, најнормално како сите други. Но така изгледа, така изгледа физиономијата што имам. Така, тоа изгледа како стрежда. Те прекратив со намера, нели, за да направим една мала шега. Многу е важно да се познава психологијата на спортистот. Многу е важно да знаете кога ќе падне, да му дадете мотивација. И многу ми е драго, бидејќи вашиот иден проект или сегашен проект, работи токму на оваа тема, спортската психологија. Ние имавме во zafirovtoshe.com спортска психологија. Но сега Габриела се запише на постдипломски на спортска психологија, на психологија, јас се запишав на психологија да студирам, се надевам дека ќе завршиме. И навистина ме привлекува многу тоа и работејќи со години и години со многу млади и еве со овие диетите, сватив дека навистина ми е потребна таа спортска психологија. Но уште повеќе сватив дека ми е потребна на целото општество оваа спортска психологија. На неколку наврати ме повикуваат на едукативни на семинари или панел дискусии, така, во неколку школи, навистина децата се премногу заинтересирани и премногу ги привлекуваат овие теми. Одиме еден час и остануваме цела ден таму. Значи им треба едукација, им треба мотивација, им треба разговор, им треба да те видат во живо, им треба да им укажеш околу здрава храна и оние додатоци сите да не земат на своја рака што е штетно, што не е штетно. Значи желни се за знање. И што спомнавме за млади спортисти, навистина е жално, имаме
таленти, невидени таленти, дали поради девојка или поради некои пороци или поради било каква причина, тој се откажува од спортот, тој е невиден талент, нема кој да разговара со нив. Ние немаме еден или двајци имаме спортски психологи во целата држава, нема со спортски клубови кои да работи. Во ни еден спортски клуб што разговарам, кај нешто доаѓаат во телетаната, нема спортски психолог, што е жално. И така да проучувајќи ова психологијата и општата и спортска психологија и сето, навистина премногу ме привлекува, направивме заедничек проект и мислам дека ќе биде многу успешен, сакаме овие семинари и овие едукативни да ги прошириме низ цела држава, така ќе почнеме од одредена општина и мислам дека ќе биде доста успешен проект и треба овој проект, не само на младите. Ја им кажам баш завчера во разговор со професорите од Славјански, разговаравме, потребна е му едукација најпрво на родителите. Кај нас фали едукација кај родителите? Ние како родители треба најпрво да крениме свеста. Ние сме тие што сме идоли, ние сме тие што сме херои за нашите деца. Нашите деца додека растат не гледат најпрво нас. Не гледат нашите навики, гледат ние што правиме. Ако ние станеме наутро и јадиме нездрава храна, ако почнеме со кафе и со цигара, ако ни почне денот, како ние тоа дете да му кажеме, ај ти јади здраво и ти спортувај. Кога не си добар пример. Но јас знам дека вашето семејство наистина е едно многу хармонично, весело, среќно семејство, дека сте позитивен пример на сопствените деца. Кирката тргна по вашиот пат, Габи. Ти беше убав пример за неа? Да, нормално мират ни на двајцата. Повеќе спортски, така, со спорт се занимава. Сега додека беше и карантинот, а редовно се нас доаѓаше на тренинзи. Така да се надевам дека може би заедно би излегле на некој прво такмичење, например, со татката. Тоа не е следната цел. Да, да, јас ке те замолам, навистина, да станеш. Го видов овој фустан во излог и сосема поинако изгледаше. Но, кога го видов на тебе, видов практично што значи кога моделот и кога, ете, пак ќе кажам, архитектурата ќе влезат во едно нешто. Ти честитам на фигурата и ти честитам што секој фустан и секое парче кога ќе го имаш на тебе, делува навистина кај тебе сосема посебно. Те ве забележуваат на плажа кога одите, кога се шетате, сакаат да се сликаат со вас? Нормално. Па да, нормално, изгледаш по-различно, другите изгледаш, можам да кажам, и убаво да ти изгледаш. Ви пречи понекогаш, бидејќи тоа се интимни и приватни моменти, или пак веќе толку многу се навикнавте, сите луѓе стануваат ваши пријатели? Па безброј надпревари сме поминали, на тие надпревари скоро сите сме исти. И одење на одмор во разни држави, каде што луѓето едноставно не се замарат со никој, едноставно само секој се гледа својата работа, па макар и кајна, значи немаме никаков проблем. Напротив, секој се осеќаме гордо, кајде да поминеш, ако те забележат, тоа е добро, значи нешто оставаш некој впечаток, така да тоа е само гордост, нема никаков проблем со тоа. Убави луѓе мои, ви благодарам многу за гостувањето во нашата емисија. Летна никако вака времето, секогаш со вас ми летаат минутите, би сакала повеќе да траат, но еве се надевам дека ексклузивното интервју ќе го имаме кога ќе се вратите од Америка, заедно ќе ги броиме деновите, минутите, часовите, ќе ги стегаме палците, ќе бидеме и тогаш онлайн, ќе известуваме што се случува во Америка, ама немојте да останете таму. Ние благодариме на поддршката. Јас се сеќавам баш сега пак спомнавме, моето прво интервју беше токму овде, 2003 година. Така, јас се сеќавам. Да, моје прво интервју, се сеќавам дека тогаш моите одговори беа само со да или не многу кратки, вичи прв пат бе во живо во емисија целиот треперев, но тоа морам да ти кажам дека сте станале институција заедно со Габи. Навистина една институција, и благодарам за поддршката си овие години што ми ја. Ви благодарам уште еднаш, среќен пат, ќе се вратите со големи успеси и награди и ќе ги споделиме повторно на нашите гледачи. Постојано во нашата емисија зборуваме за некои успешни приказни во кои што еве влеговте и вие како една од најуспешните македонски приказни, а нашиот колега Тоде Спасовски подготвува делови од фолклорот, меѓутоа навистина со еден истражувачки дух, со еден посебен пиетет и внимание се осврнува на македонскиот фолклор, овој пат станува збор за митолошки приказни и за улогата на самовилите во народните песни.